И време е за најавеното интервју. Во првиот дел, Гилистана Марковска, поранешна пратеничка, инспиративна, интересна секогаш за разговор. Добро дојдовте во студио 10. Добре, најдов. И секошко да морам да ве повикам вака на, во овие предпладневни емисии, морам да се извиниме и на пациентите, бидејќи нив ги поместуваме затоа што точно тоа така, ја им работа. Се извинувам, поместени се сестрата ќе го помести. Но тоа што е широк јавен интерес во Македонија никогаш досадно, секогаш интересно, дури на моменти толку интересно што станува веќе и... Повеќе досадно, од повеќе, колку интересно. Досадно... Дежави. Да, баш дежави. Избори редовни или предвремени, понуда да вам мора да помане, гласете за уставни измени, изберете го датумот, измени на кривичен законник, со некој го разговорам, ќе ви каже што се случува во оваа држава. И сега, ако треба да дадете една оценка, ве прашувам као поранешен пратеник, например, како тоа, вие сте во два мандати, бевте пратеник и тоа од почетоците, и обично, нели, како одминува времето, како човек, како станува повозрасен, треба да стануваме и ние повозрасни, да носиме рационални одлуки. Ние некако стануваме по детињести или греша? Апсолутно не грешите. Од 90-та година па наваму, кај нас владе секој 4 години, секогаш се надеваме дека ќе дојде подобро. Кој ке мислиме дека сме го допреле дното, гледаме дека тоа не е дно, дека има уште поголемо дно. Mm-hmm. Македонија стана земја на очаени луѓе, луѓе кои што веќе не се надеваат на ништо. Од причина што кај нас политичките елити само си ги заменуваат местата и буквално идејата за демократски избори и воопшто за демократија во Македонија стана преценета, условно речено, од причина што кога ќе ги заменат елитите своите места, секогаш се она што се зборувало во опозиција се става под тепих и веќе власта работи по свој, односно владе по старите утабанати методи кои што ги имале предходниците. Ова не го зборувам на памет. Од причина што имаше неодамна, кога имавме избори пред 2 или 3 години, веќе не се сеќавам, две веројатно, имавме локални избори во кои што сегашнова опозиција извојува голема победа, која што беше знак на тоа дека луѓето сакаат промени, или барем ако не сакаат промени, гласаат против, најчесто во Македонија се гласа против, не се гласа за усталените методи на владење кои што ги има една власт, било на локално, било на парламентарно ниво. Што добивме? Добивме можеби некоја свежа енергија во почетокот, меѓутоа ако вие како новинари, а постојат и доста куќи кои тоа го работат професионално, споредите со кого и на кој начин работат најголемиот дел од општините во Македонија, ќе видите дека тие работат со истите добавувачи, се е исто. Практично во Македонија само се менуваат поставите, тендерашите остануваат исти, било на локално, било на парламентарно ниво, и ние во Македонија можеме да зборуваме само дека постои една мафија, која што не е мафија на ВМРО и ДПМН и на СДС, туку и на ДУИ, туку тоа е истата мафија, кое што само ги менува поставите и ги поставува, може би, некогаш луѓето на место. Ова некако звучи многу... се обидувам збор да најдам... Вие се обидувате да го ублажите, веројатно, не, оно што не го да кажа. Не, да го ублажам, се обидувам да го најдам некако како некој кој што стои од позадини и играта и поставува се ово што треба. И ако можем да излечам некаква паралела и логика, може би тој кој што ги поставува сите ове, па и не сака Македонија да биде дел од Европската унија, затоа што во Европската унија владеат други правила, и ако за волја на вистината и таму они вредносен систем е значително и драматично паднат, меѓутоа сепак кога е во прашање борба против корупција, се немилосрдни во тој тоа. Не одам многу далеко, во Хрватска, например, гледам како влегува и ускок и кога има, и тоа не гледаат која е на власт, која е опозиција. Значи, ова важи за целиот Балкан, само што од секогаш Хрватска и Словенија, бидејќи не биле под власт на османлиите, малку се разликувале по основ на големината, на квалитетот на живење, на државата, па ако сакате и во начинот на вреднување на системот, на вредностниот код кој што е кај човекот. Но натаму влада е она што би го рекле нашите комши, што јужније, то тужније. Меѓутоа, да кажам, светот се менува, во моментов трпи сериозни геостратегишки
промени. Во моментот настануваат силни прегрупирања. Силни, кога зборувам силни, зборувам за тоа дека големите сили веќе се определиле кој на која страна ќе биде. Ние само имаме една мантра во која што повторуваме Европска унија, Европска унија. Јас не сум против Европската унија. Ние имаме географски, политички, безбедносно, како го сакате, ние припаѓаме тука. Меѓутоа, дека ние ќе бидеме членка на Европската унија, таква каква што е сега, никогаш. Заради тоа што Европската унија сама се трансформира. Еве, веќе видовме дел од тие трансформации. Па не, таква, каква што е сега и ништо никогаш. Не ми се допаѓа мене баш. Па може да не ми се допаѓа или не, ама имаат поедини членки право на вето, имаат свој политички комесар, ги искористија пред пристапните и пристапните фондови до максимум. Ние што очекуваме од Европската унија, дека која ќе влеземе во Македонија, ќе тече мед и млеко? Не. Нам точно ни рекоа дека ние во овој момент, вакви какви што сме, со корупцијата и нивото на корупција, дури се засекираа за тоа како ги трошиме парите на ЕУ граѓаните во однос на помошта која што добиваме од Европа. И со право. Со право, да. Затоа што дава многу пари. Да. Меѓутоа, да не заборавиме дека дел од некои представници кои што беа овде во Европската унија, нема да споменувам имиња, дека и буквално ги научија нашите како треба тоа да го прават, користејќи дел од тие коруптивни средства и лично за себе. Така да, корупцијата е обшта, во светот е обшта. Меѓутоа, нема корупција на ниво на шалтер. Е, кај нас тоа е проблем. Обично корупцијата ја врзуваа, тоа е корупција на високо ниво, ако вие ми го доделите вашиот пазар, било во телекомуникацијски дел, било во делот на авиосообраќајот, било генерално, глобално, тогаш вие добивате некоја друга одстапка. И тоа е условно речено корупција, ама тоа не се нарекува корупција, туку се нарекува глобализација или геостратегишки кај на кој начин ќе се определите. Меѓутоа, кај нас вие веќе не можете најнормална работа да завршите ако веќе некому нешто не му дадете. Тоа е толку вкоренето во свеста на граѓаните што јас сум приватен доктор. Верувајте, кај мене доаѓаат постари граѓани кои што буквално немаат, да не кажам, вода во очи, ми носат кафе. Тоа е од социјалистичките времења. Непријатно ми е да го примам и што год да донесат. Јас сум приватен доктор кој што се работува со фондот, кој што треба да ги лечи, тоа ми е работа. Меѓутоа, во нашата свест е дека вие нема да ја добиете услугата што ја барате, доколку на некого нешто не му пружите, па макар тоа било кафе, шекер, бомбонера, не знам што. Не од благодарност, верувате, некогаш има и од благодарност. Некогаш ви е непријатно да вратите луѓе оти ги гледате дека тоа го прават баш од благодарност. Да, се гледа дека кога... Тоа е во свеста на луѓето дека нешто треба да дадат. Замислете до кое ниво. Таму кај што де факто си ја плаќате услугата. Да, тоа е таа мантра која што е создавана сиви овие години. Маја мантра ни е и Европската унија, Мишко. Не дека сум јас некој евроскептик. Ние толку долго чекавме на Европската унија што направивме добар дел на промени. Се не зборувам за оваа власт, зборувам од 90-та година па наваму. Ние во моментот најспремни за Европската унија бевме кога го потпишавме договорот за стабилизација и асоцијација и абсолютно, кога нашата економија беше по основ на економиите четврта во делот на југоисточна Европа. Тие го измислија договорот заради нас. Ние толку долго стоиме во чекалната. Точно е, вие само не чекате, ние ве чекаве нас со промените. Меѓутоа, кај нас нема промени. Кај нас има само симни се мурто да се качи курто. Тоа е промена на елитите. И безнадежноста на луѓето. Она што се нарекува очај, јас совршено го разбирам. Совршено разбирам. Повеќе од јасно е, едно е сигурно. Значи, Македонија е, прво е дел од Европа, затоа што сме на овој континент, и дека кога тогаш во некаква варијанта во таа Европска унија ќе влеземе, меѓутоа, знаете како одминува времето, некако веќе почнуваат и да ве фрустрираат. Истите тие кои што денеска велат, ние дадовме пари не за вакво судство, и кога веќе барате од нас, земете завршете да ви ние да направиме нешто, земете за почеток завршете се вашата работа, и тука се оние тие жестоки критики патим, да не забораваме истите тие се кои што дава, истите тие кои што сега критикува, дава поддршка на сите политички гарнитури. Па јас се сеќавам на Штефан Филе кога дојде кај Никола Груевски, кога велеше дека ништо не чини Никола Груевски во лице му, велеше лажите, не е тоа така.
Тоа е едната варијанта што не е за оправдување, се разбира. Другата опција, например, е кога го критикувате нашето судство, тогаш не забравяте дека истите вие го потурнувавте, тоа судство иначе немаше да помине през панскиот договор. Но поентата, која е поентата? Не можете вие да ме убедите мене ние на вакво судство, ма кое што никој не му верува, 1-2%, тоа значи дека ни дома не ви веруваат. Но не можете да ме убедите дека Бугарија и Романија ги исполнувал условите. Како велите ви, ние бевме, ние малтене со Хрватска бевме. Да, да. И може би понапред од нив поеден дел. Ние направивме, па јас не знам, еве, бидејќи холандјаните сега не напаѓаат, јас не знам, бидејќи... Ама со право не напаѓаат. Да. Многу холандски пари влегува да, во Македонија. Апсолутно. Но веќе кога го ставате овој народ пред некаков свршен чин со некој референдум, еве, апропо ова со Бугарија, треба да имате на ум дека и предходно со Грција, вие ни рековте дека дали сте за влез во Европска унија и во НАТО. И НАТО. Така? Да, тоа е дел од со двострано прашање во кој што вие се определувате и за едното и за другото. И рековте до тука, толку завршува барањата од Европа по вас. Да, и на крајот Макрон и вели, чекате, ќе менуваме методологија. Знаете се, можете и со нас да играте мајта. Видете, може би сме ние колатерална штета. Да не се лажеме, држи се, што кажа холандскиот амбасадор, не треба ти да ни кажи, ние гледаме. Да, ама знаете, ко ќе ви кажат од страна, малку повеќе ве боли. Ако ќе го каже некој друг, не ве боли, заради тоа што мислите дека, па добро, тоа е нормално. Веќе во нашите глави ние критиката, не ја сваќаме сериозно. Ние сваќаме како, па што сам, што реков, пореков. Кучињата лаат, карбонот си врае. Да, точно така, точно така. Ако зборуваме за една нормална држава, сега пак ќе зборувам. Срамно е да некој од страна ви го кажува тоа е гостин во вашата држава. Се зборуваме за нормална држава. А со оглед на тоа дека Македонија не е нормална држава по ниједен параметар, тогаш можете да дозволите странци да ви кажуваат што и како треба да правите и до кое ниво сте, без оглед на нивниот дипломатски статус, заради тоа што истите и тие странци ви давале пари, прекинале проекти на судски реформар во судскиот совет, во кој што членот ви вика, па и не е важно што кажува. Замислите, се осудува актуелниот председател тоа да го каже, па што е важно што кажа холандскиот амбасадор, пошто тој веќе еднаш рече. Мислам, тоа е срам. Но треба да кажа, знаете, докаде се границите и од едната, и од другата страна. Оно што кај нас е веќе воспоставена пракса е дека, прво, Европската Унија, во моментов ние требаме на Европската Унија. Не само таа на нас. И тоа е видливо. Второ, дека голем број на европљани, односно носители на политички функции во Европската Унија, прават политичка кариера на Македонија и некој ја направија. И дека не треба да сметаме дека ако еден дошол и нас не потапшал или ли рекол браво за Македонија или не викнал со нашето име што си го посакуваме уставното, а не со Северна Македонија, дека тоа ја поддржува Македонија. Апсолутно не му е гајле за Македонија. Тој треба да си го реши својот проблем. Притисоците се вршат и на една и на друга страна. Тука мислам на Бугарија. Кој ќе подклекне попрв, тој ќе биде човекот кој што направил промена во интерес на компромис. Инаку компромисите се секогаш компромиси кои еднакво треба да ги болат двете страни, и едната и другата. Ако едната страна се радува на постигнатиот компромис, тогаш тоа веќе не е компромис, тоа е навивање. А ние тоа го имавме со преспанскиот договор. Меѓутоа тој се усвои, тоа е готово. И каде грешиме? Затоа реков можете да направите една паралела. Каде сгрешивме? Грешиме прво. Значи од 90-те врва до сега, каде грешиме? На политички не можеме елит. Да немаме возови. Знаете, ние го критикуваме Вучич, автократ, диктатор и колегите новинари кои што се во Србија, особено оние, еве ќе кажам, опозицијски или како сакате наречете ги, се со жестоки критики, меѓутоа гледате автопати, гледате железничка станица, кај нас нема да имате воз до Битола сега затоа што не е безбедно. Значи, ние стоиме во место, тапкаме во место, да не зборувам за автопатиштата или патиштата или они охри струга. Ја не можам да разберам каде грешиме ние. Прво, грешиме во тоа, во поставување на нашите политички елити, а во случајов тоа се политичките партии, кои што доаѓаат на власт и си одат на власт. Со самото тоа што вие станувате член на некоја, на врвот на политичката партија, вие сте веќе функционер. Де факто функционер, во мирување и чекате 4 години да поминат. Кај нас немате никакво чувство на поставување по некаков степен, не на заслуги, по степен на знаење, на искуство, на се. Ке ги употребам зборовите на некој од вашите колеги, чиј нам рече, не за ВМРО да помене, иако истото значи и за не се однесвоје на ВМРО да помене. Вие веќе немате белокоси луѓе во партијата, кои што можат да ви кажат до тука,
вие веќе наваму не можете. Совет кој што ќе примаат, заради тоа што вие добивате една комплетно нова генерација кој што се слепи клиентелисти и послушници на лидерот. Ке ви озборувам во примерот на ВМРО ДПМН. Кога беше Љупчо Георгиевски, имаше постава во која што влегува луѓе од ентузијазам, некои се плашеа да влезат, зборувам за 1994-та, дури веројатно било тешко да се собери и пратиничкиот состав, заради тоа што не знае што ќе се случи. Морам да кажам дека господинот Гошев покажа широк демократски капацитет со тоа што навистина тие избори ги остави да бидат слободни избори, избори во кои што ќе победи волјата на народот. Понатаму волјата на народот беше се помалку и помалку застапена, беа застапени некои други интереси. Понатаму, ако одите од тогаш, банаваму, се променија колку лидери. Дојде господинот Никола Гријовски, дојде господинот Христијан Мицковски и сега како се менуваат лидерите на партиите, така се менува поставата околу нив, некако природно освежување. Не сум против младите, особено не против средната генерација која што е докажена и која што де факто треба да, условно речено, да владее со Македонија, која што треба да носи планови и програми. Ние имаме таков клиентелистички однос што ако вие сте биле блиски со еден лидер, вториот лидер автоматски ве брише, без оглед на вашата, да се исклучам себе си веднаш во старт, да не помислам. До степен да не ве види. До степен да не ве види, заради тоа што вие де факто веќе имате карактеристика, тоа е љупчовист, тоа е груевист, веројатно ако си оди Мицковски, а не кога ќе си оди, ќе биде... заевист, бранковист. Заевист, точно така и на другата страна. Мислам, вие не си го собирате целокупниот потенцијал на едно место. Сега веројатно ќе биде најтрагично кандидат за председател да биде човек бранковист или пак во Македонија да биде кандидат за председател на ВМРО ДПМН човек од времето на Љупчо Георгиевски. Е, тоа не е широкчината на партиите. Заради тоа што треба да барате реализиран човек, човек кој што навистина успеал нешто да докаже во својата работа. Дали тоа е во работата на политичкиот систем, де факто во извршни функции, или пак во областта во која што е работа. Вие добивате, барате, условно речено, може би ова е престрога квалификација. Меѓутоа, сите партии зборуваат за демократија, а во суштина мечтаат да го вратат клиентелистичкиот строг систем на вертикална субординација што го имаше Груевски. Сите мечтаат за тоа, условно речено, и де факто тоа го прават. Само мислат дека нема да биде приметен. Па вие само погледајте тоа што прави актуелната влада. Повторно го враќа системот на реклами во кој што вие треба да си ги рекламирате политичките програми. Тоа условно не е условно, туку е сериозно подкупување на медиумите, заради тоа што не може да се донесе сериозен закон за огласување за медиумите, или пак не дај Боже да се среди сферата на медиумите во делот на интернет порталите. Таму можете да напишете што сакате. Во Македонија веќе дојдовме до таков критериум во кој што секој еден, јас немам ништо против граѓаните, секој еден може да мисли дека може да биде што сака во државата. Толку се снижени вредностните критериуми да во сепак гледате некој авторитет и некој човек кој што сепак има некаков авторитет, ужива и во кај граѓаните, и кај интелектуалците, и кај сите, за да биде изберен на некаква извршна функција. Секој мисли, па ја можам да бидам се. Тоа е срамно. Тоа е резултат на тоа до кое дереже ја доведовме државата. До кое дереже ја доведовме државата. Не мож... тоа што го зборувате за автопатите и за Вучиќе, ви одговорам и на тоа прашање. Видете да ви кажам, тоа е дел, еве и Ердоган исто, кај нас влада е тој систем. Во свеста на нашите граѓани, демократијата е преценета од кој аспект? Што ние сепак сакаме систем на цврста рака. Камшик? Да, како, да не го наречам камшик, малку лошо звучи. Систем на цврста рака, меѓутоа тоа го нудат председателските системи. Ние не сме по нашиот устав парламентарна демократија, кај нас... Председателот по мене може да се избира и во собранието. Нема потреба да трошиме толкави пари, да бркаме цензус, да се пазариме за нешто. Функциите кои што де факто ги има председателот на државата се функции кои што се не за систем како што се избира. Тој има најголем, условно речено, најголема логистичка и политичка подршка од 51%, 40%, над 40% му треба излезност, а за да бидете пратеник ви треба да имате само еден глас, па макар во вториот круг повеќе, па макар тоа биле излезности од 20-30%, воопшто не е важно. Еден глас повеќе. Така да ние имаме сериозна потреба од пред се
nosenje na nov politički zakonik najvisok, to je ustav. Međutim, pravenje na ustav koji što će bide vistinski ustav i koji što će bide građanski ustav i koji što nema da se menuva za dnevno politički potrebi. Za to treba работa od 5-6 godini, во кој што ќе ги соберете експертите од сите страни и ќе викнете ако треба експерти од страна. Зошто Вучич го, некои го мразат, некои го сакаат. Меѓутоа, вие како граѓанин кој ќе влезете во соседна Србија, вие ќе видите автопати, вие ќе видите дека се градат и фабрики. Кога последен пат во Македонија биле удрени темели на фабрика, а не биле тоа молови во кои што граѓаните треба да трошат под услов да имаат пари. Ние уништивме. Ова е еден од разговорите, морам да кажам, на последното патување на една група луѓе кои што еве нема да именувам, меѓутоа кои што навистина добро и мислат на Македонија, кои што вели вака: прво ги уништивме фабриките, помина процесот на приватизација. А што ги зема, а нека ги земат, меѓутоа најголем дел ги уништија да не произведуваат. Не е проблем, тие не работат. Понатаму го уништивме енергетскиот систем. Ние не направивме нова ниту една електрана, ние се уште сме од времето на Тито и на Југославија направените силни енергетски потенцијали. Еве сега ќе се гради Чебрен. Ако се гради. Нека се гради. Та, јас ја слушам приказна. Нека се гради, нека се гради. Дај Боже да се изгради. Меѓутоа нека се изгради со наши средства, па макар тоа биле и неповолни кредити кои што во овој случај ги добива Македонија заради незината презадолженост. Зошто ние енергетски да бидеме зависни од било која друга држава? Ние немаме стратегија во Македонија, немаме план. Дали Македонија во услови да има санкции, еве условно речено и покрај тоа што сме ние зрно песок во геостратешки план и во нашето опкулување, дали би можеле сами да обстанеме? Храната ја уништивме. Немаме комбинат, не произведуваме жито, не произведуваме зеленчук или нашиот зеленчук оди на страна заради тоа што овде е многу поевтин или не може да обстанат луѓето кои што го произведуваат. Едноставно, од сите страни стануваме зависна држава, и енергетски, и дури во авиосообраќај да не зборувам. Па ние 100 години зборуваме и телекомуникацијски, 100 години зборуваме дека треба да се направи конкуренција, нека бидат 5-6, па самите ќе се уништуваат они по основ на цена. Не, тука се даваат високи провизии, ето се зборува, друго се прави. Ако сте патник на визор, ке ве остават во секој случај некаде по светот, ако сте пошле со ранче, заради тоа што не сте платиле, замислете, седиште. Па како ви ја продаваат картата, треба да стоите во авион? Срамота. Срамота, немам друг збор. Или ќе ве симнат место во Скопје, во Софија, па ќе се чудите како да се вратите. Не, нема да ви платат ништо, заради тоа што не сте платиле дополнителни средства и јави, а добиваат, пазите, добиваат субвенција од државата по патник. Меѓутоа, ако дојдете уште еден и уште еден и пет, тука ќе си ги поделите релациите, ќе патуваат младите, ќе видат во светот како е, нека патуваат и со ранче, меѓутоа субвенциите ќе бидат подеднакво распоредени. Ајде да одиме на актуелните теми. Дали Европа би го сменила мислењето ако овој парламентарен состав ни внесе бугарите во уставот? Не. Не? Прво, Европската Унија, кога донесува став, тоа веќе не е ни бугарски, ни француски предлог, тоа е веќе европски предлог. Прво тоа. Ако е европски предлог, тогаш, ако Европската Унија не се преуреди, да ги преуреди во ново, а не знам како би се преуредило, освен ако се само укине, па да го укине правото на вето. Па добро, рекол ќе минуваат околу на вето. Ама треба првин да се само укине. Треба да гласаат сите едногласно, за да може да си ги намалат прават. Како една Бугарија ќе гласа за тоа да се укине самата себе си со политички комесар, со право на вето, ако претходно Европската Унија ваква каква што е не донесе одлука за самораспуштање, па со нова одлука се формира на истата седница со нов акт друга Европска Унија. Така да, дали ќе влезат Бугарите? Семенуваат работите во светот. Реков дека сме наоѓаме во една сериозна политичка геостратичка прекретница во кој што ако некој гледа само, да кажам, еве краткорочно, миопски, не гледа подалеку и ако нема стратегија кај сака да се види во наредните 20 и 30 години, ако не гледа, ако не го гледа тоа прегрупирање кое што настанува, тогаш од Македонија нема да остане ништо. Ние ќе влеземе во Европската Унија само како дел во кој што не треба да се прошири безбедносното влијание од страна на истокот, пред се како членка на НАТО, бидејќи тука сме веќе НАТО членка и се зацртани границите, на јужното крило е заокружено на НАТО. Она што ме радува само единствено да ви кажам е можеби проширување на стратешката соработка со нашиот геостратегиски партнер Соединетите Американски Држави, во кој што ипак
сепак се тие луѓе кои што ги кроат картите, да не се заваруваме. Добро, од денешен аспект сите ќе кажат дека, па дури и ВМРО да помане, дека она влегувањето во НАТО, на крајот од денот, кога ги гледаме, кога гледаме се оно што се случува апропо Русија, Украина, еве сега Израел, Палестина и сето она разборичканост која што владае ни светот, излегува дека и добро е што влеговме во НАТО. Па добро е заради тоа што се менуваат геостратешките политики. Иако платите скапа цена, да не се лажеме. Цената е огромна, меѓутоа во таа цена требаше да биде и членството на Унијата и она што требаше ние како држава да ја побараме во тој период, да побараме несилни гаранции, политички документ со која што Македонија ги отпочнува договорите. Ме прашавте пред малку како го направија тоа Бугарија и Романија. Па го направија само со политичка волја, со никакви промени. Добро, и признавати самата Европска унија, признава дека Романија не ги исполнуваа условите за да влезат и дека е геостратешки интерес. Е, па тогаш и Македонија треба геостратешки да влезе. Меѓутоа, ако Македонија како мантра повторува само Европска унија, Европска унија, а нема некој поширок светоглед да го наречам, тогаш нема да влеземе во унијата или барем не во таква унија какво што ние сакаме, а цената ќе биде превисока. Редовни или предвремени парламентарни избори, Бујар Османи вчера со понуда до ВМРО ДПМН, гласите за уставните измени и бирите го датумот за избори, во спротивно ќе одиме на редовни. Па потоа се поставува прашањето председателски парламентари дали заедно се ВМРО еднаш покажува загриженост, тоа е многу пари, цензусот исто така за да се исполни и да биде вториот круг од председателските заедно со парламентарните избори. Како се тоа ќе изгледа? Како ќе изгледа? Па прво, Бујар Османи требаше, наместо да им црта карта на граѓаните, што значи Европската унија, Европскиот совет, па што значи внесувањето условно на бугарите, требаше таа иста карта да ја црта пред членовите на Европската комисија, кои што може би не ја знаат нашата историја, сигурно не ја знаат, за да знаат колкави ни е условно речено од таа историја колку Македонија и македонскиот народ пропатил. Така да воопшто не е исто да ќе кажете бугарите да ги внесеме и да ги внесеме останатите. Разбирате, пошто велиме не ги внесуваме само бугарите, туку внесуваме и хрватите и црногорците. Да, меѓутоа хрватите и црногорците не ни ја копираат историјата и не ни го негираат јазикот и не ни викаат вие сте вештачка творба која постои од 44-та година. Тоа требаше Бујар Османи да им го црта на европјаните пред бугарскиот предлог да стане де факто европски предлог. Тоа е голем успех на бугарската дипломатија, не на никој друг, заради тоа што успеа, додека они викаа не постои резолуција и не постои таков предлог, луѓето си го протнаа не на мала врата, на голема врата да стане европски предлог. Прашањето е дали Бугарија стои зад ова? Зад? Зад ова што го говорите. Затоа што многу ќе ви кажат дека многу поголеми сили стојат за целата приказка. Апсолутно, да. Апсолутно. Затоа ви кажувам, геостратегиски треба се размислува. Не може Бујар Османи да каже да се пазари. Што значи вие ќе кажете остануваме на редовни избори, значи ни се може, или пак одиме на предвремени избори ако гласате. Значи може и едното и другото. Па срамота е таков политички пазар да правите јавно пред камери. Или мислите дека имате политичка агенда зацртана, свесна, голема, да останете до крај на изборите, завршувате некој проект, ако е услов проект Европската унија, ма ние де факто со внесување на бугарите веднаш не влегуваме во Европската унија. Туку треба да сработиме се она што ни го кажа холандскиот амбасадор и тоа не можеме да го сработиме. Тоа е вториот дел на прашањето за кое што Бујар Османи не одговара. Мислам дека не е во интерес на ВМРО ДПМН веќе да повторува постојано вонредни избори, оти изборите ни се пред врата. Политичките партии веќе се во избори, ВМРО ДПМН веќе е во предизборна кампања, претходно веројатно по договор заврши Социјалдемократскиот сојуз кој што одеше исто така и веќе за оваа година верувате дека граѓаните ќе бидат уморени и условно речено отепани од луѓето кои што ќе им тропаат на врата и ќе им објаснуваат колку се подобри од другите. Без оглед од која страна припаѓа, дали се нови, дали се стари, дали се све. А во Македонија веќе луѓето толку се очајни, што верувајте ми на збор, не се работи само за најголемите, најсиромашните луѓе. Се работи за средната класа која што живееше еден живот во Југославија, која што беше де факто средена држава, во која што имаше државен социализам, немаше приватни, може би, од предпријатија и све. Меѓутоа, имаше геостратегија во делот на геополитиката, на стратегијата на тоа каде и на кој начин државата се движи, перфектна.
Тоа е системот можеби што сега го има Кина, во кој што се отвара, во кој што најголемите ресурси, во кој што има буквално брутонационален производ пожител многу висок и во кој што растот е повеќе од 12%. Ние проектираме дека ќе имаме раст 3,6, па на крај спаѓаме на 1,2. Македонија следните 10 години, ако сака да биде економски просперитетна држава, јас не сум економист, читам статии од паметни луѓе кои што се економисти, кои што тоа го пратат, јас не сум. Тоа е што треба да кажеш. Ако немаме раст над 7 или 8%, ние де факто, и тоа во 5-6 години континуирано, ние де факто одиме во држава што не постои. И сите ресурси ни се укинати, пред се е укинат човечкиот потенцијал. Ние немаме веќе луѓе, немаме фризери, немаме молери, немаме ние немаме сите немаме мајстори. Ние сите ги натеравме децата да одат во средно образование, не ги стимулираме во средни стручни и автоматски кај нас сите треба да завршат факултети, па не можат сите да бидат со завршен факултет, не си интелектуалец. Треба многу повеќе да станеш, повеќе од тоа за да станеш интелектуалец, треба да пратиш и треба другите да го кажат тоа за тебе. Не се станува интелектуалец со Google статии што ќе прочитате, ќе припишете докторат и ќе кажете јас предавам наука, па срамно е тоа. Колкав е стравот од апатија ке политичките партии? Огромен и со право. Да. Огромен бидејќи и со СДС и со ВМРО и со сите кога говорам, велат не можат да луѓето веќе не поднесуваат, тоа па не поднесуваат затоа што ништо никаков бенефит не виделе. Затоа што ви кажувам, ние се боревме против клиентелизмот на Груевски, а сите тајно мечтаат да го постигнат. Што би рекол Димитров? Груевски мафташе со македонското знаме, ова мафтаат со европското знаме. Па, ако треба да мафтаме подобро со македонско знаме, барем некоја вредносен систем да имаме македонски производ. Председателски и парламентарни заедно или? Ако гледаме од аспект на тоа дека на вистина излезноста се поставува како сериозен проблем на граѓаните, 40% е цензусот, 40% е цензусот, намален од 50 на 40, доколку не избереме па председател, па ја и не гледам некој сериозен проблем дека државата нема да функционира се. Ако мене ме прашате вака, како граѓани, не зборувам како аналитичар. Ако зборувам од аспект на тоа колку пари ќе се потрошат, навистина е подобро да се поклопат едните и другите. Веројатно тие што велат дека треба да бидат заедно, не дека ги штедат парите на граѓаните кои безмилосно ги трошат на локално ниво, туку повеќе се заинтересирани дали навистина ќе се одбере председател или дали победникот во еден маф ќе земе се. Измените на Крвичниот законник, гледате кој се... Да ви кажа, ако се смени изборниот законник, Кривичниот законник, така како што се смени, да во државата сега веќе на луѓето кои што украдоа толкави пари, веќе државата треба и да ги плаќа средствата на нивните адвокати, во кој што се избриша голем број на кривични дела, јас јавно ќе кажам еден предлог, кој што не ми е срам да го кажам, треба комплетно затворите у Македонија, не да се направи политичка амнестија, затвор, да се направи закон во кој што сите затвореници за сите дела ќе бидат амнестирани, комплетно, од прв до последен. И веќе кога ќе се испразнат затворите, кога ќе се подобрат наводно условите заради кои што ние ги менуваме законите, а тоа се врши во еден акт, купувате парцела и правите нов затвор или одредена просторија ја пренаменувате во затвор, за толку има државата пари, за да не се правда дека го менуваме кривичниот законник заради тоа што условите во затвор биле ужасни, секогаш биле ужасни, тогаш треба да се ослободат сите затвореници во Македонија во овој момент, кога ќе се донесе тој закон и кога ќе се ослободат, веќе почнуваат да важат и ќе имаме нови простори, почнуваат да важат новите закони. Колку год да звучи ова, да не кажам безобразно, меѓутоа... Да, звучи. Звучи и дрско, звучи, свесно се за тоа што... Нещо звучи е и реално е. Ама да ви кажам, ако вие спасувате луѓе со милиони и велите дека ке им го, тоа земеното ке им го... ќе го вратите во буџетот. Тие нема да одговараат, ама ќе го вратат тоа што го украле. Мене па зашто па да лежат луѓе во затвор? Мене малку и тоа ми е чудно, знаете, затоа што... Ајде, ќе влеземе во друга. Не, само една категорија на луѓе за мене е загрижувачка и тоа го реков. Педофилите, убиците, повеќекратните убиства и силувачите. Тоа се категорија на луѓе кои што имаат
помене пореметен ум, тоа се луѓе кои треба да се лекуваат, заради тоа што тоа не го прави еден нормален ум, и тие луѓе не треба да ни продаваат на нас вредности системи дека ни години не значат ни ништо, ништо. Педофилија е педофилија. Се знае што значи педофилија, се знае што значи да припремате убиство, на крајот на крајот се знае кој што краде или како украл. Арно, ама ако им простуваме, треба да им простиме на сите. За крај, Евротинк презентираше резултати од анкета на тема односите со Европската унија, соседите и изборите. Повеќе од половина од граѓаните сметаат дека Македонија се движи целосно во погрешна насока, дури 54,4% од испитаниците. Само 12,6% мислат дека Македонија оди во добра насока. Од 4 до 21 септември се ова се дел од податоците на анкетата на Бримас, проведена од 4 до 21 септември годинава, на пример околу 1003 испитаници. И вели сега болна точка за граѓаните судство и правдата. За 60,8% од испитаниците Европската унија се уште не добрата алтернатива за земјата, иако високи 35,6% сметаат дека земјава треба да бара собствен модел за развој надвор од Европската унија. Има малку контрадикција. Едните посакуваат Европската унија, другите велат дека одиме, во погрешен правец, а ние одиме во правец на унијата. Тоа за мене е мала контрадикција, меѓутоа генерално ние геостратешки, безбедносно и како го цакате припаѓаме на овој регион. Значи ние треба да бидеме членки на Европската унија каква год да биде. Меѓутоа ние не треба за сметка на Европската унија да ги губиме од предвид сите оние други прегрупирања кои што доаѓаат во кој што се врша во светот и кој што Европската унија во моментов не ги забранува. Таму каде што имаме интерес и каде што нашиот пазар ќе помине добро, секаде треба да бидеме членка. Односот на Европската унија кон Македонија е нефер, надмен и оценувачки, 55,8% од испитаниците изјавили. Точно е. За 79% од испитаниците Бугарија представува најголема закана, додека 39,6% од испитаниците најголем пријател за најголем пријател го ја спитаат Србија. Па сега јас не би го делила на пријатели и непријатели. Знаете, некогаш може да ве поробат некои луѓе со фино, а некои со тоа што ќе зборат гласно. Значи, треба да се ценат сите влијанија, како и на кој начин некој ве, условно кажано, ве присвојува. Македонија секогаш била тема на делби и на присвојување. Таму се наши, можеме да влијаеме на нив. Македонија треба да си има собствен пазар. Прво, собствен пазар. Треба да има своја политика, која што нема да се коси со политиките, може би, на Европската унија да си го усогласи законодавството. Меѓутоа, секогаш треба да си го бара собствениот интерес. Во политиката не постои љубов, постои само интерес. Ако ваш интерес е да направите спогодба за со едно или друга држава, која што во моментов на вас ви одговара со цел вашето население да преживее, ќе ја направите таа спогодба. Ако ви одговараат кинеските кредити со цел да можете да си направите инфраструктура, бидејќи Македонија е за 2 сата можете да ја поминете, а не можете да направите еден регионален пат, да не кажеме да ја поврземе инфраструктурно со автопат секаде, ќе си потпишете договор стратегиски таму кај што ви одговара. Не можете да се врзувате слепо и да зборувате само во едно насочна улица е ЕУ, ЕУ, ЕУ. Да, меѓутоа и се она што на нас не одговара. Благодарам што бевте во Студио 10. Благодарам на поканата. Јулистана Марковска, поранешна пратеничка во Студио 10.